се спакува медиумите нормално е кога ќе доде прашањето за ромите, тие нормално имаат секојдневно да прикажат како питачат, како им ги зимаат децата, но не е важно. Важно е дека обичниот граѓани ќе го слушне гласот она што. Едноставно сакам да честитам на Цивил и на неговите колеги што навистина се борат и ќе продолжат и ние ќе ги поддржуваме. Бидејќи демократијата подразбира толерантност, подразбира меѓусебно почитување, подразбира висока свест на општествена одговорност. Денеска моите демократски стремежи се нешто друго. Слобода на движење е угрожено на сите, па најповеќе на ромите. Слобода на изразување за ромите, стравот е влезен во коските. Достоинствен живот, пристојно место за живење. Каков? Од канти? Заедница на кои припаѓам и чиј интереси ги застапувам како граѓански активист се соочува со дискриминација, со нееднаквост во правото, со чувството на отуѓеност. Во време кога државите членки на Европската унија во контекстот на стратегијата Европа 2020 се обврза дека ќе ги трошат значителен процент од своите пари, од своите буџети на прашањата за ромите, мораме да го артикулираме нашите демократски потенцијал и да бараме тие пари да бидат применливи во оваа држава. Би сакал мојата татковина да ја следи визијата на европските вредности и да се чувствува со реалните проблеми на сите граѓани. Но за крај, да ја кажам, не само ромите. Гледајте на ромите како една жртви, но меѓутоа, мислите дека сето она што е лошо за ромите денеска може да бидне за сите останати, бидејќи сиромаштијата е најголемата болест за сите, а таа ако прерасне во вистинска инфекција, тогаш нема спас. Затоа осветете се и затоа порачувам, демократијата треба некој да ја отвори вратата за да ги бара своите права. А сето тоа може само вие и ние како граѓани на оваа држава. Благодарам.